our pit life! Caci, da bi se lavo kaj tebi u Vestikov, izbištajte i balce, pobobastište i daslovi, da pađete gi jedite i drugite. Razbiraš, koji švercuje oružje u državata? Ovo je prati srpska Lidija, zašto bugarite misle da sme isto? Koji švercuje oružje u vreme da je bargoto? Razbiraš, koji prodava droga u državata? I onda da počne da gi brzat site, i onda ko će doa vreme za izbore automatski čim se nametne druga partija, to sme nije, razbiraš, i da te pamne izborite. Три дула. Сакаш уште една попило? Ајде бе. Или сакаш поише у чевапчичи да бидеш постибулисан? Не, ја да ми шубатко, га како се уш, ништо не ме собија. И шо ти фали? Е, как шо ми фали, га како се ми избори да отдел не може си најдам да го ја. Е, бе, че ти се шие бе до отдела па ти? Да бе, на 100 места сум бил ниеден шива, че се нафачанем, заебаве. А бе, ја што ја беден специализоване за позабашти као тебе, вакаш, има ти го да прави као Саливеро. Кај имаш и вачница? Дева шивачница, оде тапетар. Слушај, тоа е супер, него ја цело време мислам како да најме некој начин тебе да те промовираме у јавно свак, да те упознаат, луѓе да станеш популарен, ама да не биде политика тоа. Тоа би било супер. И да ти кажам, јас се измисли работа. Ча наредиме таа работа, баш со тоа што пробеја вчера во Абит. А кај е тоа што? Тоа што тоа брка работа, што се кираш? Кастрофович, кош! Батка, значи песната е готова, треба само спотче да се направи едно. Добро. Добро, нема мислен тоа... проблеми, ти знаеш дека сум ја швајцарски джак, за спотови сум специализе. Не е проблем, ние го имаме концептот направено. Види, у еден дел на рефренот тамо, добро. Кај што кажува градинарот, цвеќето го расне, градинар, разбираш? Добро. Тоа е, ако може така у природа да се сними, добро. И кој ќе баш тие зборови кој ќе одат да влезат двајца со црева така као символика. Ба, да се... Ма супер, да, бе, ти... Да оставиш на мене, имаш поверење, ова е за мене пичкин дим. Мислим, ние се занимаваме со многу поозбилни работи. Мислим, имаме кој ќе дојат избори тоа политички кампањи, едно, друго, спотови со концепција, со маркетинг, со се... Ма, ма да. Вие со предизборни кампањи се бавите. Ма да, па ние имаме партија, бе, батка, бе, па ние се спремаме сега за овие избори. Па, ние имаме концепти за спотови, а, ти ќе ги работиш тие спотови. Да. Слушай, се дава изборна единица. У кадар се дава. Добро. И поминува човек поред неа, иде, не влегува изборната единица, е поминува. Само што ќе ја помине, од една грмушка искачаат двајца со шипки. Добро. И го кршат, го прават парче тука. Ау, фантастично. Као, разбираш, тоа е еден израз да се стимулираат луѓето да гласаат поише. Да. Тоа е за нивно добро, разбираш? Тоа е тоа. Или друг еден шујаме. Тука мислам може одма да се убаци едно дете само како јаде сладолет. Или нешто шампита, тоа вака остава ома секундарен утисак. Може, тоа е така по-конкретен. Не имаме така еден као символика, чисто е спотот, се дава небо. Да. Символик, класичен. Три птици летаат и од доле искача еден манекен со двоцевка. У тепо е две, они паѓаат доле крво и се прават. Фантастично. И тоа да ме сакаме да кажеме дека сме ги победиле другите партии и овако, само ние сме останале, а има и друга символика. Птицата го представува човекот као слободно биче, разбираш? Добро. И демекон може да гласа за која партија сака. Ма слободен, да, ма разбираш? Да. Ма тоа, тоа мислим има да направиме имидж да биде супер. Ја не знам зашто ви од страна ангажирате агенција од едно од друго диноземство. Овде имаме наши вести, овие сам домаче вино е најбоље. Слушај, ние овие спотови ги правиме исклучиво за престиж, да ти кажам. Ние сме многу јака партија. А да. Правиме, али немој да се деси ти ако ја преземеш кампањата, молим те да заличат спотовите кога да се правени на Индиго. Ма дај, ма ајде, ништо. Мислам, тоа ти е овака една идеја плюс од мене, да не ти се меша. Добро, секој има право да даде сугестија. Целта ние да се, да се сближиме до луѓето. Да. Ние треба да бидеме блиски, луѓето у нас да гледаат и идоли и пријатели. Абсолютно. Ме разбираш? Абсолютно. Види, ова ќе го набрамзуваме, нешто лого имате за на кај да се уметне. Имаме, имаме, имаме лого на дискета, имаме логото, ние гума од трактор. Да. Деме, кем се врти напред и да работава, ем со работа да, се задлабочиш у проблемите. И аграри, и аграри, пропаѓа у кал тоа да, да, да се задлабочиш, да, да, све да биде супер. Тоа има да биде супер, меѓутоа да. Малку рано, дај да видиме ние отом потом, да видиме прво. Тоа со групата што е да, за песмата, да, да го афирмисаме човек на време. Имаме еден концепт, одма утре да дојдете тамо на водно горе, да снимиме спот, да биде тој звезда, бе, да видиш, да видиш, па ако не, онда ќе ме земеш и за партија и за све, бре. Договорено, батка. Ево рука.
to je. Ti verujem. Gradi da roce, ke togo raste, ti der vozda, ti de da ti kaste. Saba se dišta, ta žeda, da ta žeda, deba žeda. Šumitle se, kad se ona deše. Šumitle se, šumitle se, kad se ona deše. Da ta žeda, neba žeda. Stop! Dobro! Što je? Što je onda? A? Dobar! Čega, zašto ne prekinuš? Au, fantastično! Dobro izpada! Fantastično, bro, ovo, znaš kako, pevec od vijet, zvezda, bre, to je mnogo fotogenerična faca. Baš mi je drago, svaka čast. Alal neka bi. On? Alal da bi. Mislim on, što su mu napravili dva trojica kadri za merak, ima sam po sebe zvezda da bide, mislim ova. Ja zrabotam sitni kadri, krupni kadri, ova, sve su kadri rabotam za kadri. Kadri, kaži! Mislim ova. Slušaj, ova da se... bide spot gotov kao što ma, se dogovarao. Ma bre, za... fantastično bre. Ima ti ima doverenje. Ovo do večer ima da bide za merak. Ja ti kažem, ako ova, pa će me zemeš poslije za politička kampanja. Dobre. Ja ti kažem, prijatno da ova sve će bide zvezda bre. Bra. Gledaj do večer, Tasegu. Da. Aj, čao. Ajde, čao. Ćao. Slušaj, znaš dobro ispada ova žene što otkaza pesmu. Mile, kako si otpeo svaki ti čas? Stvarno? Sada znaš što sam pravimo, odmah ja sam puštom po mediju mi segde, razmiraš, radio televiziji segde, segde prvo mjesto na top list. Taman narod će naučiti za sak... I taman ki se navikne narodot i posle blag zaokret na politika go vrti, ta nema ni dosad. Deva, pe to prove... da bide. Provere recepate to, pa gde slučajno ovo i ove, pošta so harmonika, glego do kaj dogura. Ne, ve, ja mnogo pati imam rečenu, to je. Koji se vi, abe? Daj da vidim. Abe, neko je pejačko društvo. Aj, batali, ne čeka učitelj od tamo, ve. Šo ne čeka, be? Neli večer beme dogovoreni? Od kaj spadna se ja vas treba belo den sastavno? Testav, preska bi se javi da bobilan, reče neka kje ne čeka kaj kamero, mnogo bilo hito. Vije, zašto nema vika cijela četar? Slušaj, ako ni para pak pare nazajem, ja ne dam viš da znaš. Ajde, pobrza, ide nekoj. Abe, Vojvodo, što je se rabotao? Zašto ne vikna, o, Vojvodo, egejsko-makedonski? Braća, ova češma je ajdučka. Кога свртиш на лево, тече ладна вода, кога свртиш на десно, тече топла вода. Нешто се испомешале работиве. Па да скокнете до зелено пазарче, има тезга еден турчин тамо, веројатно треба гумица да ѝ се смени. И ве чекам вечер на таен состанок. Разбирам, Војводо. Знам за тебе, ти дали разбра? А во Вој не кажа каде е состанокот, а? Pa gdje vidi glup, što je ba ti kaže, koja ti kaže neka je tajan? Lele, goca, znači kako te sluša, a to vije? Mače, revolucioner ne je za jebanci. Da vidiš o kola za ovaj voda? Ford Escort. Pa. Yeah.
Ли учителът? Кой да бъде, бе? Ме прати Скендербек. Сте дужали някой флаши? Момент. Само да проверям. Бидите така. Скендербек. Шобара. За кауция нещо. Кажи му, не съм тук. И аз се извинувам, али учителът е възсловен на семинар. На тема светът како поле за надпревар. Първият е на овој семинар со своји излагања ќе взимат учество просветни работници од повеќе европски земји, а присутните се очекува да ги поздрави и семинарот да го прогласи за отворен министерот за култура и образование на Република Грција, господинот Зазигис. Меѓу другото, на овој семинар ќе се додали и големото признание учител иноватор, што се доделува за револуционерниот кредитен период меѓу два семинара. Добро, бе. Кой взимал пиячка? Ти взимаше? Не, бе. Ти взимаше? Ти си взимал? Я взимав. Защо? Баба ми правеше бакет. Добро, бе, до кога ке взимате пиячки на моя име по пиляри, бе? До кога ке се вадите на мене, бе? До кога ке ми припишувате све мене, бе? Вземете си чоколадце. Ау, учителе, е много добри. Но ти е батка, хито Америка. Чоколадо со семки от среши. Гледаш и американци, бе, шо правят. Ниша не остават фира. А ние от цела среша едва еден топ направихме. Осте тоа, шо направите со материали, бе, шо ги прати в почети, бе, тоа разгледавте ли? Абе ги разгледаме, мако. Много скапи аранжмани, бе, учителе. Тварно, кај боже бе диова, со една кубицка плата, само ја жирата не работи и со две деца би сам нема шаси. Башка умре комунизмот више. Нема ка порано сигурна плата на први. Сега сме на процент од восстание. А задни 2-3 месеца, ама едно восстание немаш. Братя, и вие много се занесуете, ви кажем. Еби га, аранжманите за нова година идат дупло. Агенцииве нудат пансионска цена за полупансион. А ако зееме рецибо два полупансиона и еден пансион? Абе ти можеш да уплатиш, али можеш да ја утнеш вечерата од едни од полупансион, а после не можеш да ја пребасиш од другиот полупансион. И автоматски джабе ти се трите обрака од пансионот. Шо значи, од два полупансиона и еден пансион добиаш три полупансиона, бе, брат. Де, ја бисах, пошто кидам со децата и убесто два полупансиона и еден пансион, пошто оваквото еди остане порано и тие два полупансиона таба ќе ми дојдеа и битно беше убесто вечера да зеам доручен. Никако! Че се заеби, слушай шо ти викам. За вечера дават кокошка у Орис. А, па пиши и за мене онда со вечера. Само кај ки идаме? Дели, учителе, ти имаше у Грчка таверна? Абе, имам ја у Кукуш джез клуб. Се вика Свети Трипун. Али некем да инсистирам да не речете овој сака да кјари нешто. А башка, вие сте клошари. А ја мора да се разлужам до заврша сметка. Шо да преиш? Учителе, извинете што ве прекинувам. Има еден човек, веќе два саати чека, инсистира да се видите. Не знам зашто е работава стварно. Ајде, нека влезе. Ајде, ќе му кажем. Ајде, господине повелјак. Слушайте, ваму, комити вредни, ја, ти, и ти, и ти, и ти, шефе, да знаете, и вие,
ќе направиме еден скетч што досега не е видено на овој свет. Ние сме ќе го направиме како што треба. Добро, дечки. Добро. Хајде. Ама тој скетч, тој скетч има да биде најдобар, да знаете, да запамтите за тој скетч. Добро, дечки. Добро, хајде. Слушате, а зашо да не покушаме повеќе циве да дајме нешто по повод до Божида компензација ќе има? А сакате да нападнеме некоја агенција со четиве? Опљачкаме тоа аранжманите. А ја имам израчунато дека доека да дознаат дека сме ја нападнале и доека се освестат, ќе поминат тачно 14 дена. А тоа покрива и нова година и одмор. 14 дена, бе. Кој ти ги дава? Пуна капа. Слушай, шо се заебаваме, бе? Дај си оти име у Марко Поло. Виж какви аранжмани таму има за нова година. Сакаш Анталија, Турција. Сакаш Грција. Сакаш Будимпешта. Сакаш Бугарија. Абе, башка, знаеш колко е ефтино е? Одлично. Ей, извините, дай бе да видиме вести. Денеска бе сликава со четата, Боже, ке таат нешто. А сега предлагам да ги чуеме најновите вести со 99 и 102,4% точност. Ја као мал јебига, многу ми се правеше кејф да имам пиштол, али и тогаш тешко време беше јебига, без парица беше. Арно, ама, еве сега дојде време да можам да си приуштам ја некои околности овакво. И шо да ви кажам друго сега, нема мислам, тоа е углавно, нали? Јеби га. И ја, уште од мал, сакам да ви кажам дека не пијам нафта. Ја ве молам да не се правите мутави сите и дај да кажеме нешто конкретно за овие проблеми во околу оружјето. Дојдете ли на моето? Јако Алафе, ви утавано гледате горе. Е, сега, че гледате надолу со главите у подрумот и че ја брка некој мулата, че му брче над глава, ја че ве молам за ваа работа и министерот таки да се отфити, да видиме, да се направе есапот, колку се потрошени пари, колку се истрошени милион, два, три ли се, и остало му баба ми кажа, мене пази со кога имаш работа. Јас сам и други патишта бил сведок на вакви слични измислици што са и без аргументација, мислам дека не треба да прифатеме било што без звучна, тонска и видео документација. Абе, ја имам бе слики бе од сите, бе, види ги оде, бе, кај сме, види ги. И му ги дам бе на човек, а? Да му ги дам? Зашто бе онде ка си тупи глава? Хе-бе. Дај ја вамо да видам кој ми е прв на списокот да видам. Кој е засегнат со оваа проблематика може одма да ја напушти салата, затоа што не... Хеј, зашо ми прави тоа вака и јебига? Денес над Македонија се раѓа, ново сонце на слободата. Македонците, македонците ке се борат со наше оружје. Слушай, ти ја реши ситуацијата свака час да ти кажа. Сварно? А? Ме видели? Ова ли се вести, бе? Абе, ајде! Доста си правите бајрам! Добро, дечки. Ја мислам, доста беше. Ке се видиме заутре, пошто утре треба да поминам од Кајане Сандански. Зашто? Идам на аутопазар, има лефтини фенови. Земам. Аба така ле, па требаше да иде бе, дели у Битола кај Валијата? Да бе, како изуми вака. Треба да почнем да се запишувам. Револуционер не е за ебанција. Да, не, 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 не. Не.
Извинен си бите, хавен си една воца плин да ми дадете на заем, треба да ми дойдат гости от Израел. Нямаме, не. Яло, извинен си. Македония изпило 100 литри радиоактивно млеко. Мераба ефенди, Скендербек. Млеко изпило она. Абе, Аскер, ово што ми го даваш ти да го пиам, епа млеко е? Не е млеко. Епа? Епа ајране. Епа браво. Ефенди, идеме на кај куќата на Гоце по сокак, 7-8 души. Башка од оваа страна, башка од оваа страна. Идем, гледаме гужва, лево, десно, никој не не гледа напред. Друг застане, еден се напи боза, никој не го виде. Напред. Давам ишарет, обиколи, ишарет, обиколи. Обиколивме куќата, гледам горе свети. Обиколите уште еднаш, викам. Звонам, женско. Учителот тука е, не е тука. Епа, кај било учител? Веројатно у кукуш у джез клубот. Ту, ја зај, бре. Епа, тој со мој флаши, епа, бизнис тера, бре, таму. Каур. Аскер, одма, арач. Аскер, персонален данок, епа, епа во крв. Хајде, гип, хајде. Крвта ќе им го испиеме, ефенди. Таму го испиеме. Македонија е испило 100 литра крв си испило. Пумпај! Пумпај бе, Каур! Ајде ти, што е ова само пола шише си напрелил? Побрзо, ајде! Колку кеден! Ајде! Пумпај! Што правиш ти? А? Ја жути се јам прележано. Не смем да дам крв, па да се работи нешто. Затоа ли си вака жолт? Ајде! Каури, која ќе се вратам ова, плашите пуни да видат со крв. Абе, Скендербек. Кој си ти, бе, Джаур? Ја, кој сум? Сум Гоце Делчев, бе. Пети си од Сабајле, Гоце Делчев. Кој дојде, Гоце Делчев, и револуционер да не си. И ти си чул? Слушај, бе. Ало. Абе, кидеме у Битола да се жалеме кај валијата, бе, ти не се зајебаве со нас много. Кидеме кај пашата ако треба, бе. Што е, бе, ова за пет флаши кауција, не ли ти е срам на луѓе от тука данок у крв им взимаш, бе? На што личи, бе, ова безобразлук, бе? Па, кој им взима данок у крв, бе? Сами дојда како, бе? 200 души од Сабајле. Е, па ти си им рекол... Кој, бе, сами? Два дена у школа нема да идат, ако дадат крв. Кој, бе, сами? Ало, бе? Вака ли бе држава? Не ли ви е срам бе? Револуционер не е за епанција бе! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! А да излизам на двор, да видам. Не, ефенди Валија, не виж да разјаре на маса. Не де боже, никој може да погоди со спара, дај. А шо да правим? Малку незгодно вака да седиме со скрстени нозе. Цел сад, вика. Ако остана до 3 сад, како ќе седиме дома? Не, не. Па ја имам искуство на митинги, све тоа, бре, нема шанси. Ми од запад за тоа не ке си ода. Абе, ки излезам ја, ама да ги саслушам? Ма дај, биди господин. Видиш така, Бранка ако излегува на секој што му вика под прозор, па после бирото треба доле да му го става. Сакаме република, сакаме република, сакаме република, сакаме. Готово е! Ма не. А ти им дам ја република. Ау, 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 никако, никако. А ти знаеш колку држави така се имаат заебано? Ти му даеш право за едно, право за друго, третје, и онда тоа нема крај, па онда што више му даваш, мање се задоволни, па ке ти бара јазик, ке ти бара онда школа и тоа нема крај.
Најлошо е на почеток кога ќе ги испуштиш конци од рак. Па еве, еве ја, од мене да тргам. Мене да ми каже некој се еве ти република. Ха-ха-ха, ја не го чивжам више ни подразно. Ма да, ја сега гидам, ја ќе го... Ефенди Валија, ја ова има да го направам. Пит-пет, верој на рече. Република! Валијата да излезе! Остав како треба да понесе! Оставка! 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 Ви молим, ви молим! Момент! Ја се извинявам, али Валијата е презаузет и нема да може да ве прими денес. Мислим, стварно малку е неугодно, али тоа е сурова истина и најлюбазно ве молиме да се разотидете. Ајде! Ајде, ви се молам, еден да не видам, ајде! Валијата да излезе! Ајде, ајде, ајде! Оставка! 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 Ке одиме кај пашата! Одиме кај пашата! Само пашата знае како да ни помогне! Само он знае како да ни помогне! Оди ме кај пашата! Ма идите вие кај сакате, само пуштите го човекот тука, не може да работи богати. Хајде! Оди ме кај пашата! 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 Ја за мене сум газда, кај ќе одлучам, ја ставо ќе бидам, ја сум свој човек. Секако може без да помагам, но ата, како ќе каже премиерот, така ќе помагам. Ало, слушай, не ме чекайте, нема да си дојдам. Абе, ми спадна една хитна работа сега, морам да одам. Како откаде? От телефонска говорица ево. Абе, има картици у сите травки, ставаш картици, дзвониш кај сакаш. Абе, во за македонски телекомуникации, бе. Ајде, ајде, ајде. Ајде, брде, па ти те великите чека, бе, цел ден. Добро, зошто се слика ми нисе мене, не ми е јасно. За пензија, бе, брат. Као ќе докажеш утре дека си бил револуционер? Ево, воа биле борци, батка. Гризеле као кучиња. Ти знаеш ли овие колку кила крв и бадера за Македонија? Хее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 
станција, бе, батка. И да стаеш, ти знаеш ли... Ало? Да. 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 Да, да, да. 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 Не! Не! Не, не, не. Да. Да. Да, да, да. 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 Не, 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 не. Не. Не, никак, не. Не. Да. Да. Да, да. Да, да. Да. Молим. Капетец!